Јавен повик за склучување на договор за јавно-приватно партнерство за реконструкција, ревитализација и управување со Официрски дом објави Општина Велес, соопшти на пресконференција градоначалникот Коцевски. Исто така би сакал со задоволство да ве известам дека беше објавен пред два дена јавниот повик за склучување договор за јавно-приватно партнерство за реконструкција, ревитализација, управување, менаџирање со Офицерски дом. Особено ми е мило што денеска првата заинтересирана компанија пристигна во општината и сега се на лице место. Мило ми е што постои интерес и јас верувам дека Офицерски ќе отиде во вистински раце, дека ова некогаш култно место за граѓаните на Велес, каде што се случуваа многу убави работи, дека и понатаму ќе го врати повторно стариот имиџ и дека ќе биде место каде што исто така ќе се случуваат многу убави работи за велешанки и велешани, од угостителски, туристички карактер до забавен, па и со организирање на културни настани. Според повикот, фирмата или поединецот кој ќе го земе објектот ќе има право да стопанисува во наредните 20 години со склопување на договор за јавно-приватно партнерство. Во првите 5 години ќе бидат ослободени од плаќање на кирија, што се смета како противвредност за тоа што треба да го вложат во реконструкцијата и ревитализацијата на овој објект и ќе имаат право по тоа 15 години дополнително да стопанисуваат и да плаќаат месечен надоместок кој ќе варира во зависност од цената на висината на просечната плата во нашата земја, за да не биде општината оштетена со порастот на животниот стандард и порастот на платите. Коцевски додаде дека во фазата на подготовка на огласот имало голем интерес од повеќе фирми. Тој очекува дека во блиска иднина оние што се сериозно заинтересирани ќе поднесат понуда до јавниот повик. До денес две понуди поднесоа приватни фирми заинтересирани за склучување на договор со општината за јавно-приватно партнерство за реконструкција, ревитализација и управување со Официрскиот дом и веќе е извршен увид и разгледување на атрактивната локација. На пресконференцијата, градоначалникот изјави дека се надева дека ова култно место за велешани ќе го врати стариот имиџ и повторно ќе биде збирно место во кое ќе се случуваат добри организации и убави настани од културен и забавен карактер. Се очекува објектот да обезбеди стотина нови работни места.